Македонија ги пречека своите нови спортски херои. Најдобрите македонски ракометари по четвртото патување во Исланд конечно се вратија со насмевки, со кренати глави и со обезбедено место меѓу светскиот ракометен крем. Ретка и затоа убава е сликата кога една македонска репрезентација ќе измами емоции и навивачки страсти како одговор на голем спортски успех. Овој на македонските ракометари е особено сладок, бидејќи минаа низ трња, но ги дофатија звездите и тоа со стил. Со братска игра, со едно срце на теренот и со цела нација зад себе. Покажавме и докажавме дека вредиме и се надевам дека нема тука да застанеме, одиме понатаму, свесни сме што направивме, нема да изневериме македонската јавност која ни даде огромна поддршка и дека ќе се во блескаво издание ќе се представиме на Светското првенство 2009. Докажавме дека на некои скептици македонски дека на оваа генерација и била тоа максимумот, и докажавме дека не е тоа максимумот, и докажавме дека можеме да играме, и ќе докажеме уште повеќе дека на светско заслужуваме да сме таму. Македонија оди сосема заслужено на светско првенство и да се елиминира една сила како што е Исланд. Да се елиминира една сила ракометна како што е Исланд е голем успех, преголем за ракометот во Македонија и за Македонија како држава воопшто. Кога го видовме ова, почнуваме да ни станува јасно што сме направиле. Покажавме дека оваа генерација вреди и мислам дека допрва не чекаат големи успеси и со право сме оптимисти дека можеме да направиме уште повеќе на Светското првенство во Хрватска. Секоја чест и за селекторот Илија Темелковски, кој заслужено го преживеа проклетството на македонските селектори во изминативе 9 години. Јас се гордеам со моите репрезентативци и мислам дека не е ова последниот збор што го даваат, има уште многу, многу, многу повеќе убави моменти за македонскиот ракомет и општо за спортот и Македонија. Македонија има уште пола година да се радува, а репрезентативците уште толку да се подготвуваат за најголемиот настан во нивните кариери. Рано е да се зборува за очекувања и желби, но затоа секогаш е време да се оддаде признание и да се покаже безусловна доверба. Момци, секоја чест.